Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Американскиот претседател Барак Обама и официјално ја започна кампањата за реизбор. Јеменската полиција уби 12 демонстранти. Либиските бунтовници во нова контраофанзива. Со ова ги започнуваме вестите. Барак Обама и официјално ја започна кампањата за реизбор на функцијата претседател на САД. Тој денес потврди дека ги поднел потребните документи до Федералната изборна комисија. Неговиот изборен штаб очекува да бидат собрани меѓу 750 милиони и 1 милиарда долари пред изборите во ноември 2012. Најмалку 12 лица загинале кога полицијата во Јемен отворила оган врз антивладени демонстранти во градот Таес на југот на земјата. Весникот New York Times тврди дека САД решиле да ја прекинат поддршката за председателот Али Абдула Салех, кој веќе 32 години е на власт. Либиските бунтовници започнаа нова офанзива за преземање на стратешкиот нафтен град Брега, а владините сили на водачот Муамар Гадафи со тенкови и снајперски оган го држат под опсада градот Мисрата. Истовремено траат дипломатските напори за решавање на судбината. Документациониот и образовен центар за Холокаустот во Флорида содржи најголем број на архивски податоци во Северна Америка за маките на евреите. А во моментов работи на дигитална презервација на податоците. Следи репортажа за познатиот центар во Форт Лодердел. Лицата од центарот кои ги интервјуираат преживеаните од Холокаустот минуваат посебна обука за како да поставуваат прашања. Повеќето од жртвите на нацистичкото зло никогаш не ја раскажале својата приказна. Луѓе кои или го преживеале Холокаустот или пак ги ослободиле преживеаните. Го префрламе материјалот од VHS касети на DVD. Користиме најдобра програма за дигитална технологија во светот. Бројни режисери како Стивен Спилберг на пример, драматурзи, продуценти, токму во Форт Лотердејл правеле истражувања за своите филмови. Приказната ја раскажуваат факсимили од светски весници. Писмо од Холокаустот, сведоштва за судбини со трагичен крај. За отварањето на првиот меморијален центар на Холокаустот на Балканот во Скопје, почесната конзулка на Македонија во Флорида, Дана Клайн вели. For me, as a consul, it makes me proud to represent Macedonia here in the US. Како почесен конзул, горда сум да ја представувам Македонија. Како американка, целосно го поддржувам ваквиот потек. А како еврејка, сметам дека нема подобар начин некој да те разбере дека Холокаустот не е само еврејско прашање, туку глобална тема за почитување на човековите права на сите, да живеат во мир и хармонија. Розита Кенигсберг, подпредседател на документациониот и образовен центар за Холокаустот во Форт Лотердел, за Гласот на Америка коментира на истата тема. I think that is just phenomenal. The mere fact that Macedonia феноменално. Македонија дека заслужува голема почит затоа што сватила дека историјата на Холокаустот е за сите. Нешто што се случило на една група луѓе може да се случи на друга. Ти благодарам, Македонија. Thank you, Macedonia. Во оваа библиотека се наоѓаат книги од разни делови од светот, кои говорат за животот и истрајноста на еврејскиот народ. Во одреден дел ќе се наоѓа и филмот на младата Марија Макевска за оставштината на македонските евреи. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Форт Лотердел, Флорида. Во текот на 70-тите, Вашингтон бил дом на музичари кои креирале уникатен стил на ритам и блуз. Изложба на фотографии во главниот град на САД денојове подсетува новие локални уметници, кои дефинитивно ја надминале категоријата локални. Самото споменување на името Чак Браун за познавачите на музиката е идентификација за неспорниот креатор на го-го форма на африканско-американска музика што се разви во Вашингтон. Тоа е делумно джез, делумно ритам и блуз и хип-хоп и има нагласено присуство на удирачки инструменти.
Гого стана популарен правец во 1970-те со својот препознатлив прашање одговор стил кој се уште добро се држи. Уште од времето на топ 40, кога обично застанувавме по завршување на една песна, добив идеја да не запираме, да одиме од една во друга континуирано. Така настана терминот «го-го». Сега Браун и околу 30 други локални R&B музичари се представени на новата изложба. Крис Мурей е собственик на галеријата Говинда. Оваа изложба е посветена на традицијата на ритам и блуз и сол од областа на Вашингтон со околината. Целото тоа музичко наследство денес го славиме со фотографиите на Фернандо Сандовал. Уз легендата Боби Паркер овде со Карлос Сантана исто така е на изложбата. Тој инспирирал музички гиганти како Битлси. Честер Чендлер е попознат како Мемфис Голд, вели дека музиката му е во крвта. Тој свирал со многу великани како сол легендата Джеймс Браун. Се чувствувам како во рај. Кажувам приказна со песна. Им оставам нешто на децата што ќе останат како јас ќе бидам одамна заминат. Фернандо Сандовал ги направил фотографиите. Тој вели со години ги собирал несвесно за еден ден како овој да ги изнесе на изложба. Посетителите се заинтересирани зашто често ја слушаат музиката на овие луѓе без да стават лице на неа. Утре во News Flash, сата земја на еднакви можности, но тоа не значи дека американците понекогаш не мора да се борат да добијат шанса. Зова во утрешната емисија. Утре во News Flash, што стори еден човек за добивање на таа борба? Повторно и повторно. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.